Претседателот на СДСМ, Венко Филипче, на денешната пресконференција изјави дека СДСМ ќе ги врати луѓето во центарот на својата политика, а грешките од минатото ќе бидат исправени, најавувајќи ги престојните планови на партијата во 2025 година. Сакам да најавам и масовна теренска кампања на партијата после празниците. Социјалдемократскиот сојуз не ги заборава луѓето. Нема да ги оставиме на маргините и со чувство дека не може ништо да направат додека владата не се грижи за нив и не ги решава нивните реални проблеми. Ние сме континуирано со граѓаните во изминатиот период. До крајот на годината ги завршуваме сите процеси и етаблирање на партиските раководства во сите општински организации. Филипче потенцира дека граѓаните остануваат на прво место и се главен фокус на партијата. Излегуваме на терен да ја споделиме директно со граѓаните на партиски и граѓански средби нашата визија и платформата со која што нудиме реални решенија, нови политики за нови победи. Ова ќе биде политика на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, каде граѓаните се на прво место.